Градоначалникот на Штип Сашко Николов денес најави поделба на 40.000 заштитни маски. Средствата се обезбедени од Солидарниот фонд на општината, што воедно значи и почеток на неговото функционирање. Од денеска започнуваме со активноста на тој солидарен фонд, каде што преку солидарниот фонд, собирајќи донации од приватниот сектор, општина Штип ќе дели заштитни маски за секој еден наш сограѓанин во сите урбани и во сите рурални средини. Со таа цел се ангажирани волонтери кои што секој ден на две различни локации ќе бидат, едната ќе биде во центарот, друга ќе биде во друга населба, ќе бидат објавени овие места каде што ќе се делат овие заштитни маски на сајтот на општина Штип. Освен маските, како почеток, во иднина фондот ќе обезбедува пари и за други вакви и слични солидарни активности. Се работи за солидарниот фонд, ова е првата активност, но следува она што всушност за што е формиран солидарниот фонд, а тоа е помош на нашите сограѓани за лекување, тоа е за нивниот престој, на нивната придружба во странство и за лекување на ретки болести. Во најскоро време, значи, сега ги поставуваме оние административно правни работи на фондот, но во најскоро време ќе биде објавен повик. Во однос на претстојниот православен празник 40-те севастополски маченици, во Штип познат како Четарсе, кој традиционално се одбележува со масовно искачување на Исарот, градоначалникот најави дека традицијата и оваа година треба да се одложи поради колективна заштита од пандемијата. Ќе го предложам тоа и на кризниот штаб да Четарсе, нашата штипска традиција, вековна традиција, ја сопреме оваа година, односно не ја сопираме, него нема да се организира, со цел да не направиме кластер, да не направиме ситуација за која што сите подоцна ќе зажалиме.